Релефите и пейсажите постојано се менуваат околу нас со милиони години. Најчесто, без да забележиме, ние луѓето сме поврзани со пейсажите и со нашата околина, но многу малку знаеме за нивното настанување, значење или динамика. Водно од секогаш било символ на Скопје, омилено место на Скопјани, релјеф преку кој се препознаваат. Во последните години, бројот на посетители е се поголем како што се зголемува популярноста на планинските спортови и велосипедизмот. Но исто така, низ годините водно се менувало како што се менувал градот. Иако оваа височинка е многу близко до централното градско подраќе, сепак за неа постојат многу информации и промени кои не се доволно познати. За таа цел решивме да го запознаеме водно одблиску, односно преку изработка на картографска анализа и 3D топографски модел. За оваа анализа беа користени историски мапи од 1890 до 2018 година. Кога се зборува за водно, треба да се напомене дека тоа подрачје има две граници. Едната е природната граница, како извишување, а другата граница на заштитеното подрачје. Водно ни се одликува со доминантни и изразени планински врвови. Највисокиот врв на планината е Крстовар, 1066 метри. Источно од него, повпечатливи врвови со Орашец, Цуцул и Црвена прс. Западно од Крстовар долж главниот планински гребен се врвовите Абедиште, Драмацуле и на крајот западниот дел на врвот Кале. Професорот од Институтот за географија Ивица Милевски вели дека водно нема големи геоморфолошки и релефни вредности, но специфична е положбата на планината. Водно е една мала, така наречена хорст структура во групата на мали планини во Република Македонија, планинки да кажеме, чија што должина е некаде околу 10 километри, со доминантен правец исток-запад, значи на пореднички правец на протегање. Планината започнува во овој дел некаде околу Кисела вода, значи североисточниот источниот дел на планината од негде 250-300 метри надморска височина, додека на јужната страна сметаме дека планината започнува од некоја височина околу 400-500 метри, значи различна е висинската основа на планината. Планината водно, во однос на дното на Скопската котлина, секоја година во просек се издига некаде околу 2,5-3,3,5 милиметри и тој процес трае понатаму. Малкумина знаат дека водно представува и еден вид палеонтолошко наоѓалиште кое е најблиску до Скопје. На источните и југоисточните падини на планината се наоѓаат кредни седименти, во чии варовници се најдени најбогатите наоѓалишта на Orbitoides media, морски фосил стар неколку милиони години. На северните падини, поточно околу селото Нерези, во 1937 година се најдени остатоци на заби од вид на мастодон. Има некои траги од така наречени езерски тераси, што се многу интересни, значи на овој простор, до пред некаде околу милион години екзистирало езеро, така наречено Скопско езеро, кое што создавало такви плажи во тоа време или тераси, кои што може да се видат на различни делови на планината. И денес водно изобилува со многу поголеми и помали потоци кои имаат три вливни подрече. На источните, североисточните и западните делови од водно, потоците се вливаат во Вардар, а на другиот црт, на западните и југозападните делови е полна треска. Наспроти ова, потоците од јужните и југоисточните падини завршуваат во Маркова река. Сепак, според картографската анализа, неколку водотеци се изгубени во минатото, биле затворени, пресушени или канализирани. Професорот од Шумарскиот факултет Иван Блинков појаснува дека водно пред векови наназад било под шума, па целосно соголено, па потоа повторно пошумено. Проценката е дека од сегашните 2,5 хектари шума околу половина се вештачки подигнати насади. Денешната шумска вегетација на водно представува мозаик од примарни природни шуми, кои се мешани дабови шуми и делови со различни видови одгледувани дрвја, кои се во различни фази. Граѓаните на Скопје извршиле, што би се рекло, старите граѓани на Скопје, масакар на водно, бидејќи ја користеле дрвната маса. Со оглед на геолошката подлога, педолошката и наклоните, ерозивните процеси станале многу силни.
Така да првите пошумувања биле веќе свесни, некаде во 1928, пред скоро 100 години, почнале први иницијални пошумувања на водно со разни видови. Продолжиле пошумувањата после Втора светска војна, 1948, а 1951 е се десила последната голема катастрофална поплава од воднјанските порои. Тоа ја прелило чашата и во 1952 година е донесен закон за заштита на земјиштето од дронување и смивање, или сега закон за ерозија би се викало тоа, врз основа на кој овој дел е прогласен за ерозивно подрачје. Денес водно е прогласено за заштитено подрачје парк Шума. Северните падини на планината со урбанистичките планови се дефинирани како приградско зеленило на Скопје, кој има голема улога во одредување на климата во градот. Водно има изморено позитивно влијание на климата во Скопско, затоа што самата височина, значи некаде околу 800 метри е повисоко од дното на Скопската котлина, што значи дека во летниот период некаде околу 3-4 степени е пониска температурата на водно во однос на градот Скопје, што е позитивно и за, да кажеме, освежување на населението, разладување, ама во исто време тоа предизвикува појава на локален ветер, планински ветрец, кој што доаѓа се спушта од планината и ги разладува посебно овие делови кои што се прилепени кон планината водно. Сепак, според нашата картографска анализа, шумата на западната страна на водно било уништена главно од пожари. Најмногу површини исчезнале во периодот од 2005 до 2007 година. На јужната страна на водно, губењето на шумата е последица на неуспешните насади на зимзелени шуми на несоодветни локации, што се случило околу 2002 година. Шумата исчезнала и поради концесии на земјиштето, пред се на југоисточниот дел на водно. Падините на водно биле населени со векови наназад. На Маркови кули се забележуваат археолошки остатоци од антиката па до средовековието. На овој локалитет има остатоци од утврдувања, тврдина, цистерни за вода и други помали градби. Овде, во 14. век постоело и градот Црнче, по кој името го носи денешната населба Црнича. Денес во границите на парк Шумата Водно постои само селото Горно Нерези, додека селата Горно Водно, Грчец и Крушопек се преселени. Иселувањето на Горно Водно започнало во 50-тите години од минатиот век, а неговиот атар денес е пошумен и уреден за рекреација. Овде има хотел, ресторани и планинарски дом и е главно излетничко место за Скопјани. Селото Шишево се наоѓа на границата на парк Шумата Водно, покрај реката Треска. Тоа северната граница се простира градот Скопје. На селбите Пржино, Црнича, Водно, Жданец и Долно Нерези се простираат на најниските тераси на планината. На јужните падини, на влезот на парк Шумата, од исток кон запад, лежат селата Сопишта, Ракотинци, Горно Сонја, Долно Сонја, Чифлик и Света Петка. Овие села се надвор од границите на парк Шумата, но силно влијаеле врз менувањето на планината. Според пописот од 2002 година, во рамките на парк Шумата водно живеат 315 луѓе, а надвор од границите на парк Шумата 13272 жители. Како еден од најпосетените рекреативни центри во околината на Скопје, водно е атрактивен простор за градење туристички и угостителски објекти со пропратна инфраструктура. Паркиралишта, жичари, видиковци, патишта. Според нашата картографска анализа, во текот на историјата, урбанизацијата на водно е значајно зголемена. Ова се должи на агресивната изградба на згради во подножјето на планината, кои го запираат нормалниот проток на ветер, но можат да предизвикаат и свлечишта. За жал, овде ќе имаме огромни блокови на згради, кои што се тешки по неколку стотици, па и, да не кажам, милијади тони, кои што вршат огромен притисок и условуваат, и самите тие се на нестабилен терен, меѓутоа условуваат силен притисок преку карпестите маси, преку класичните карпи од оздолу подлогата, значи на соседните објекти, заради што се јавуваат пукнатини, заради што се има многу голема подложност на појава на слечишта, појава на одрони и така натаму. На водно веќе неколку месеци се гради и дел од магистралниот гасовод Скопје-Тетово-Гостивар. Трасата на гасоводот низ водно е долга 11 километри, од кои 4 километри поминуваат низ високо стеблеста шума.
Дел од трасата поминува ни строго заштитена зона. Минирањето на каменјарите и отворените тревести делови, така наречени голи појаси на трасата, ќе го уништи големиот биодиверзитет од ретки видови растенија, габи и инсекти. Но гасоводот не е единствената опасност за водно. Веќе неколку години се говори за скијачка патека на падините, од Милениумскиот крст кон селото Нерези, за Скопјани и туристите, да можат да скијат на само неколку километри од центарот на градот. Пред изградбата на гасоводот, дел од планината беше соголен и со изградбата на патот до Сончев град. Зошто овој пат е небезбеден за да може да се користи? Овој источен дел од планината водно е, се карактеризира прво со доста неотпорни карпи, мешави на еден маланш на карпи, од палеозојски шкрилци преку мермерици, полини и така натаму, а втора работа што е тектонски здробен и што тоа нешто предизвикува интензивен процес на распаѓање на карпите. Така да, заради такво нешто има овдека опасност и можност со честа појава и на слечиште, и на одрони, и така натаму, така да, на вистина тоа не само сега, него и во иднина ќе представува голем проблем и веројатно ќе бидат потребни доста мерки за да се обезбеди патот да биде безбеден за поминување. Професорот Милевски објаснува дека во секторските урбанистички анализи во 60-тите години од минатиот век било планирано да се изгради тунел кој би минувал низ водно. Тој би ги поврзувал двата дела на градот Скопје, кој требало да се шири и од јужната страна на планината. Уште тогаш не само што имало идеја, него е и влезено во некои проекти дека треба да се изгради тунел со должина некаде од околу 1 километар, кој што ќе ги избегне, значи многу посигурен ќе биде, бидејќи нормално начинот на изградба на тунелот и сигурноста на тунелот би биле во секој случај. А од друга страна пак воопшто нема да се наруши површински, односно природата на овој дел на планината водно, која и онака е под голема пресија од сите страни. И професорот Блинков предупредува дека лошото градење на водно предизвикува ерозија на земиштето, кое при порани дождови и други природни непогоди може да ги затрупа населбите под планината. Во овој случај направено еклатантно нарушување. Зашто? Видовте геологијата, цела геологија, особено овие шкрилци овдека, сето тоа е подлошно на еродирање. Меѓутоа некако се штитело. Некако се штитело од ерозија и од генерирање на нанос. Материјалот од ископаниот материјал, од при градбата на патот е фрлан надолу. Еве се гледа овдека, еве се гледа и овдека. Тоа се гледа од градот Скопје. Ајде да застае тука, да не е проблем. Меѓутоа, 2016-та, после обемните врнежи, овој материјал трна надолу. Така да некаде 100 метра до првите куќи долу во кисела вода. Додека стручњаците предупредуваат дека агресивната урбанизација на водно ја уништува природата на планината, ја менува климата во Скопје и предизвикува сплечишта опасни за животот на граѓаните, мегаломанските идеи за градење не запираат. Најновата е дека ќе се гради амфитеатар на врвот на водно.